Дали барабанот на Врховен, во кој влегоа десетици предмети на СЈО, ќе го заврти случајот Монструм? Со правното мислење, највисокиот суд оспори многу истраги и предистраги на СЈО, отворени по јули 2017-та, но делот правниците поставија дилеми и за предметите кои СЈО ги преземало со обвинение од редовното обвинителство. Меѓу нив е и Монструм, кој специјалното обвинителство го презема во март минатата година. До сега на судењето бомбите не беа изведени како докази. Доколку предметот се врати во државното обвинителство, можно е воопшто да не се слушнат во судница. А токму содржината на разговорите беше една од причините поради кои Врховен го врати предметот на почеток. Адвокатите во Монструм не сакаа да преудицираат дали овој предмет кој предходно беше во организиран криминал повторно може да се врати во ова обвинителство. Ни оди во прилог надлежноста на специјалната јавна обвинителство од причина што ги има на несекој начин преслушваните разговори. Ви реков дека сакаме да се утврди вистината, фактичката сосема и овие разговори само ќе помогнат за утврдување. Според адвокатката на семејството на убиените момчиња, одлуката на Врховен отвора многу дилеми и проблеми. Вери, досегашното искуство покажало дека и самиот Врховен суд никогаш не ги почитува своите предходно донесени мислења. Конкретно за Монструм, вели дека предолго нема судска завршница. Дали знаете колку време помина? Значи 6 години поминаа, еве веќе 7 година. Уште колку време ќе помине? Дали пинг-понг ќе се играат институциите? Не станува збор само за жртвите, станува збор за сите граѓани на РМ. Судии со кои разговараше Телма се поделени во ставовите. Дел сметаа дека Монструм треба да биде вратен во организиран криминал, бидејќи е преземен по рокот од 18 месеци. Други пак сметаат дека секој предмет треба поединечно да се анализира, но дека мислењето за сега не го засега Монструм. Кривичен пак на колегиум треба да донесе став за следните чекори за сите предмети на СЈО.